Македонија треба да ја искористи позитивната клима и да ги затвори отворените прашања, вклучително и спорот за името, оцени вицепремиерот за европски прашања Бујар Османи. Вицепремиерот оствари работен појадок со амбасадорите на земјите од Западен Балкан, а меѓу другото, тие разговараа и за стратегијата за проширување на Европската Унија, добрососедските односи, берлинскиот процес и регионалната соработка која произлегува од него, поефикасното користење на ИПА фондовите, како и размена на информации од заеднички интерес и меѓуграничната соработка. Оваа прашање веќе станува приоритет на владата. Ние завршивме две крупни прашања. Прашањето на јазикот и прашањето на договорот со Бугарија. Сега имаме енергија, имаме фокус да се фокусираме на прашањето на името. Очекуваме на тој пат да имаме што повеќе пријатели и затоа е целата активност на оваа влада во комуникација со сите држави, меѓутоа и со нашиот јужен сосед и со останатите соседи, да ја искористиме оваа позитивна клима која што има во државата, во регионот, во Брисел, во земјите членки на Европската Унија, да ги затвориме прашањата и да направиме суштинско прекршување во правец на евроинтеграцијата. Според Османи, предвидените посети на Берлин и на Атина, но и посетата на шефот на грчката дипломатија Коцијас за две недели во Скопје се во правец на забрзување на евроинтегративниот процес на Македонија. Оваа средба е прва од серијата предвидени редовни координативни состаноци со амбасадори на земјите од Западен Балкан, информираат од Секретаријатот за европски прашања.